Во ова издание, САД досега обезбедија над 235 милиони дози ковид вакцини за преку 100 држави, со најава за дополнителна испорака. Проблемите со глобалниот синџир на снабдување и високите цени за енергија ги оптоваруваат европските економии. Лилјаците не се лоши, ниту се носители на болести. Оние што досега се тестирани во Северна Америка немаат поврзано со ковид. Како да се смени имиджот за нив? Ке ви кажеме. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Коосновачот на Твитер, Джейк Дорси, кој беше прв извршен директор во 2007, а беше принуден да се повлече една година подоцна, па повторно се врати на позицијата 2015, сега повторно поднесе оставка. Твитер се соочува со бавен растеж. Тоа предизвикува незадоволство кај инвеститорите, дополнително на неуспехот да се справи со проблемите со говорот на омраза и заплашувањата на социјалната мрежа. Оваа платформа на социјалните медиуми беше вклучена и во вжештената политичка атмосфера пред изборите во САД 2020. Продолжуваме понатаму со битката против ковид. Целта на САД е да го зголема производството на вакцини против ковид за повеќе од 1 милиарда дози во 2022, најава администрацијата на председателот Бајден. Ваквата најава уследи откако Конгресот расправаше за нееднаквата глобална распределба на вакцини меѓу богатите и сиромашните држави. САД досега обезбедија над 235 милиони дози ковид вакцини за преку 100 држави, со најава за дополнителна испорака. We have proudly donated more doses. Горди сме што дониравме повеќе дози од сите други држави заедно. Мора да продолжиме да донираме уште многу повеќе. Во моментов донацијата изнесува 1,2 милиарди долари дози во светот. Тука е вклучен и договорот за испорака на 1 милиарда вакцини на Pfizer преку COVAX механизмот. На оваа најава на администрацијата на Бајден и предходеа месеци притисок, дури демократските законодавци прашуваат зошто Белата куќа не прави повеќе да ја намали разликата во достапноста на вакцини меѓу богатите и сиромашните држави. Додека ние во САД примаме трета доза, помалку од 5% од луѓето во државите со ниски примања имаат примено едва една доза. Според некои пресметки, многу луѓе во сиромашните држави нема да имаат пристап до вакцини до 2023 година, ако нема значајно зголемување на производството и дистрибуцијата на вакцини во светот. Здравствените експерти во САД велат дека додека стапката на вакцинирани во Северна Америка и Европа е околу 50%, во Африка таа стапка е околу 10%. Што е проблемот и каде е блокадата? Повторно гледаме нееднаквости во државите со црно население во светот. Иако САД имаат донирано 50 милиони вакцини во Латинска Америка и на Карибите, законодавците велат дека напорите на администрацијата на Бајден многу заостануваат. Русија ги испорача првите вакцини во февруари 2021. Кина ја направи првата испорака во март годинава, додека администрацијата на Бајден тоа не го направи до јуни. Здравствените експерти велат дека САД дури сега се обидуваат да надокнадат поради бројни фактори. Домашните потреби беа приоритет. Дополнително поминавме низ многу ригорозни процедури за да осигураме дека се што донираме е безбедно. Тоа што би можело да направи пресвртница во пандемијата на глобално ниво е најавата на Pfizer за производство на антивирална таблета за државите со ниски и средни примања. Мислам дека ќе имаме значителни количини од ова антивирална терапија покрај вакцините. Првпат гледам дека можеме да ја ставиме ситуацијата под контрола, да не го елиминираме вирусот целосно. Администрацијата за храна и лекови на САД почна да ја разгледува можноста за дозвола за итна употреба на овој лек. А на истата тема, Светската здравствена организација објави дека Европа уште еднаш е епицентар на пандемијата. Како што јавува Хенри Ричвел, последниот бран на ново заразени лица фрва сенка врз неодамнешните знаци дека европските економии полека се оправуваат. Време за карневал во Германија, најголемата економија во светот и покрај тоа што оваа земја е со меѓу највисоките стапки на новозаразени во Западна Европа. Сите сме вакцинирани. Треба да излеземе од дома и да видиме што ќе се случи.
Чувство на анксиозност владее во европските економии. Само пред неколку недели предвидувањата беа позитивни. Растежот во последниот квартал во еврозоната беше повисок отколку во САД и Кина. Но COVID-19 се врати повторно. Германија, Австрија, Холандија, Бугарија и Романија се меѓу државите кои воведоа делумни рестриктивни мерки. Не можеме да ја предвидиме иднината. Стапката на новозаразени не е добра вест. Но бирзите покажува дека нема да биде толку лошо како порано, кога беше воведен масовен карантин, економиите замреа со големи долгот. Тоа нема да се случи поради едноставна причина. Зошто да се вакцинираме ако треба да живееме во карантин? Европската унија одговори со рекордни 819 милиарди долари во финансиски пакет за ублажување на последиците од коронавирусот. Но проблемите со глобалниот синџир за снабдување и високите цени за енергија ги оптоваруваат европските економии. Германската автомобилска индустрија од 430 милиарди долари веќе страда. Ова е без преседан од историски размери недостиг на одредени делови. Недостигот од полуспроводници предизвикува стотици илјади автомобили да не бидат завршени. Инфлацијата ја намалува потрошувачката мок и го зголемува притисокот врз централните банки да ги зголемат каматните стапки. Ова е глобален проблем. Речи се сигурно ќе продолжи во следните месеци. Дел од причините е што со повторното отварање на економиите многу потрошувачи ја зголемија потрошувачката почнаа да купуваат работи кои што не ги купувале за време на карантин. Тоа значи дека глобалниот синџир за снабдување не може да одговори со нарачките. Како што наближува зимата, Европа се надева дека вакцините ќе спречат нови ригорозни рестриктивни мерки, поврзани со COVID и понатамошно влошување на економијата. За крај на News Flash, лилјаците може да се најдат во речиси секој регион на планетата и тие се единствени цицачи што може да летаат. За тоа како тие му помагаат на екосистемот од разговорот во продолжение. Here you go. Good job, buddy. I was always interested in nature's underdogs. Од секогаш сум била заинтересирана за помалку познатата страна на природата. Кога бев дете, сакав змии и полноглавци, а кога работев во зоолошката градина, се грижев за пајаците. И лилјаците се фасцинантни животни. Многу се заинтересирав за нив за време на коледж, кога почнав да го проучувам разновидниот животински свет. Лилјаците се втора најголема група цицачи и навистина го привлекува моето внимание. To do wildlife rehabilitation of anything. За да правите рехабилитација на животинскиот свет, мора многу да го сакате тоа, бидејќи подразбира многу непреспани ноќи и никој не ви плаќа за тоа. We toss lettuce off the deck down to them and they think it's great fun. So this is how they're housed in they're actually zippered dog crates. Живеат во вакви сандачиња и јадат многу. Сакаме луѓето да знаат дека лилјаците не се лоши, ниту се носители на болести. Сакам да бидам јасна. Лилјаците, што досега се тестирани во Северна Америка, немаат поврзаност со COVID. Има многу слики каде лилјаците се прикажани како огромни суштества со расширени крилја и високи над 1 метар, од кои некои дури и со црвени очи. Ние всушност сакаме да покажеме дека лилјаците се прекрасни. I'm just going to check under here. It would be unusual if anybody was under here, and they are not. So we're in the flight cage. This is where they come to... Ова е кафез за летање. Тука учат да летаат ако биле рехабилитирани. And there's actually insects that come in because we run a UV light. Влегуваат и некои инсекти поради УВ светилките. Тие сами учат како да се хранат и да ги прават сите потребни движења. Има врати на кафезот што ги отвораме навечер и тие се подготвени да одат. Секогаш нашиот приоритет е да ги вратиме во природата. Го гледавте News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе информации појдете на гласнааmerika.com, следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер.